Во име на Бог ве молам. Кој сте од Кочани, знаеме се сите од кафичите, секој ден се гледа. Да. Има од страна луѓе, кој знае што е, како е, на дека е политички ова. Молам ви се у име на Бога и владиката замолува од негово име. Оставете само да ги закопаме тие дечиња. Луѓе, најтешкото е на нас, ние ги пуштаме у земја. Молам ви се, извадете главите, смирете се, одете си, ако сакате утре па да одете. Само смирете се, да не ги потресуваме коските на тие деца. Ја имам заговор, не да мислите дека ми е многу арно. Не ни дават додека со време да ни изруши, да ги Може, молам ви у името на Бог, да си отидеме, да ги погребеме децата, после градот, ако сакате, запалете го. Така е, бе. Баш нека. Право. Управо е. Молам ви се, да си идете сега, у име на Бога ве молам. Да. Идете у црквата да се помолиме, на тие луѓе треба и молитва, и помош и се. Молам ви се, послушајте. Многу деца мора да помага. Дајте да си појдеме или у црквата, или одете си дома, молам ви се. Најчовечки на колена ве молам. Ајде, шш, бегајте, бегајте. Не е убаво ова што се дешава. Сите сме потресени. Готово, ајде, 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 ајде. Закопаме ли ги децата? Градот, можеме да ги закопаме децата. Ајде, ајде.